Наредниот петок и сабота на 6 и 7 мај во организација на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов во Оризари ќе се одржи меѓународниот фолклорен фестивал Ѓорѓовденски обичаи песна и ора. Фестивалската програма ќе започне в петок во 18 часот со дефиле на учесниците, фолклорните ансамбли Јане Сандански од Пехчево, Кавалџи од село Штука, Општина Босилево, Бучни Модрадович, Никола Јонков Апцаров од Делчево, Вера Јоцик од Македонска Каменица и гостите од Република Србија, Медведи од Трстеник и Младост од Босилеград. Презентацијата на традиционалните ѓорѓовденски обичаи, биењето млеко, подготовката на масло, ѓорѓовденскиот зелник, ќе се одржат во сабота во 16:30 часот во Домот на културата во Оризари, а традиционалните ѓорѓовденски игри ќе бидат организирани на кејот на реката Масалница. Оваа единствена и специфична манифестација во регионот, која ги негува обичаите поврзани со верскиот празник Ѓорѓовден, е финансирана од Министерството за култура на Република Македонија, Општината Кочани и од бизнис секторот од Кочани и од Оризари.